Продолжува сериалот на разговори со деканите или продеканите при Универзитетот Гоцелчев на факултетите на УГД. Денеска овде во студиото на Универзитетската телевизија и на Универзитетското радио нормално, ние деканот на Електротехничкиот факултет, професор доктор Татјана Атанасова Пачевска. Деканке, добро дојдовте. Благодарам, Игор, на убавата најава. Ви посакувам убав ден, се најдобро и се надевам дека во овие минути што следат ќе направиме коректна презентација на факултетот кој што јас го управувам. Токму така, ќе зборуваме за вашиот факултет, за електротехничкиот факултет. Интересно, што е оно што најпрво треба да го знаат студентите? Што е оно што оние кои што ќе дојдат на вашиот факултет треба да бидат информирани, според вас? Електротехничкиот факултет е факултет кој што е во групата на технички факултети и е еден од факултетите кои што во моментот на пазарот на трудот во Македонија и надвор од неа нудат најголема вработливост. Бидејќи Универзитетот Гоце Делчев, а со тоа и нашиот факултет, во овој период има обврска да ги представи можностите пред идните потенцијални студенти, сакам да нагласам дека изборот на електротехнички факултет е вистински избор за нив. Особено поради можноста од вработување и обезбедување на солидна екзистенција на самите апликанти, како и на нивните семејства понатаму во животот. Кои се оние студентски програми кои што се активни на вашиот факултет и кои што би можеле да бидат интересни на студентите? На нашиот факултет во моментот се активни две студентски програми. Првата студиска програма е програмата Системи за автоматско управување и представува еден хибрид од електротехника, автоматика и информатика. И во моментот оваа струка е една од најпобаруваните на пазарот на труд во Македонија, особено со доаѓањето на странските инвеститори, отварањето на новите фабрики и примената на новите технологии во процесот на производство. Значи, сите машини, сите процеси кои што се активни во тие фабрики се управуваат автоматски и од таму побарувачката на инженери од областта на системите за автоматско управување е огромна. Не постои невработен инженер од оваа област, вклучително и студентите кои што дипломира на нашиот факултет. Тоа значи дека тоа се инженери во фабриките кои што ги одржуваат системите кои што практично се за производство. Планираат, управуваат и одржуваат системите. Значи, многу софистицирани и убави работни места, слични на оние што досега немавме можност да ги практицираме во нашата држава, а ги гледавме во европските развиени технолошки земји, како што се Германија, Шведска, Франција, за Америка да не зборуваме. Предпоставам дека секоја компанија работи со систем за автоматско управување. Да. Да, и токму заради тоа можам да апелирам дека нашите потенцијални идни студенти нема да погрешат во својот избор. И втората студиска програма? Втората студиска програма е исто така една од најатрактивните на пазарот на трудот. Тоа е студиската програма «Обновливи извори на енергија». Знаеме ние каква е енергетската состојба во моментот во Македонија и во светот. Ние сме енергетски зависни и борбата за секој атом на енергија е предизвик на идните генерации. Токму поради тоа, посветувањето на внимание на производството и прометот на електричната енергија од обновливите извори со кои што располага Македонија во огромна количина, како што се водата, ветерот, сонцето, представува нешто што е предизвик и за нас како универзитет, меѓутоа е можност за студирање и на младите генерации. Особено сакам да истакнам во овој контекст
Стратегията за развой на Европската уния до 2050 година, къде што много децидно е наведено дека до тој период, значи во следните 30 на години, на пазарот на трудот во Европа од областа обновливи извори на енергија ќе бидат потребни околу 2 милиони инженери. Еве можност идните инженери да ги произведеме на електротехничкиот факултет. Има многу, ова се две студиски програми, меѓутоа и двете се исклучително модерни, претпоставувам дека ќе бидат актуелни во годините кои што доаѓаат. Кои се новините кои што ги има на вашиот факултет, новините кои што ги планирате за промена, не мора да значи на студиските програми, туку и на начинот на студирање, може би професори кои што ќе доаѓаат од пракса, стручници и така натаму? Електротехничкиот факултет нуди една современа и модерна стратегија на изучување на струката. Програмите се компатибилни со програмите на топ универзитетите во Европа и светот согласно Шангајската листа. Нашите вработени професори, редовно вработени професорите кои што ни доаѓаат од индустријата, за кои што сме веројатно водечки на универзитетот, бидејќи имаме најмногу ангажирани наставници во насловни звања, работат во индустријата, имаат убава можност на студентите да им ги доловат и основите на струката, значи академската обука, меѓутоа да им кажат и нешто повеќе за практицирањето на струката, така што верувам дека од година на година, како минуваат годините, како и ние зрееме како факултет, студирањето кај нас станува се поатрактивно и поатрактивно. Од тој аспект доаѓаат и нашите заложби да се опремиме со што е можно по софистицирана опрема за обука на студентите. Во рамките на нашите можности, во овој контекст сакам да се заблагодарам и на компаниите кои што ни даваат донации во опрема, како што е Ева на Македонија, која што во предходниот период ни ја даде лабораторијата за производни и разводни постројки, практично еден трансформатор на електрична енергија, каде што студентите ќе можат практично да работат на постројките за пренос на енергија и лабораторијата за електронската лабораторија за фотоволтаици за производство и промет на енергија од сонце, која што е во фаза на поставување и се надевам дека во периодот кој што следи ќе биде исто така ставена на располагање на студентите. Освен можностите кои што ги имаат за пракса на вашиот факултет, кој што ги споменавте овие лабораторији, кои се можности им се нудат на студентите за практична настава? Знам дека имате многу соработка кои со бизнис заедницата, знам дека директори на големи компании во Македонија доаѓа и одржуваа предавања на вашиот така факултет. Меѓутоа, дали има можности студентите да практицираат таму? Во фаза сме на преговори за поголем зафат на студентите од страна на бизнис заедницата и се надевам дека многу брзо тоа ќе вроди со плод, затоа што енергетските компании се посебен тип на компании, не може секој кој што има желба да отиде на пракса, затоа што носат и висок безбедносен ризик и сето тоа мора да биде добро испланирано, подготвено. Нашите студенти сега за сега одат во турнуси на посета, така наречена теренска настава во сите енергетски компании кои што произведуваат електрична енергија, тоа се хидроцентралите, малите хидроцентрали, термоцентралата РЕК Битола, понатаму во диспетчерските центри на МЕПСО, каде што се врши дистрибуција на електричната енергија, во просториите на ЕВН, меѓутоа
Оно што сакам да го, да го истакнам е дека новите компании, како што се Drexelmeyer, како што се Markart во Велес, Johnson Control во, во Штип, IGM од Кавадарци, побара пракса, летна пракса од нашите студенти, кои што би биле континуирано во нивните простори самите компании од 30 дена до 3 месеци, тие понудија и можности за организирање на превоз и платена пракса, и тоа не е за подценување, затоа што така работи Европа и светот. Значи, најдобрите кадри тие си ги бираат од, уште од студентските клупи. И веројатно многу брзо ќе произлезат првите дипломски, магистерски трудови токму од престојот на нашите студенти во просториите на овие компании. Често среќавам ваши студенти во Erasmus програмите. Има ли интерес и кои се другите можности за поминување на дел од студирањето во некој друг универзитет? Имате ли соработка со факултетите? Erasmusот е атрактивен во последно време. Нашите студенти ја користат можноста да аплицираат и одат на некој од партнерските универзитети. Имаме веќе и вратени студенти, веројатно веќе имате искомуницирано со некој од нив, некој се во моментот таму. Erasmusот е убава можност студентите да почувствуваат поинаков амбиент, поинаква култура на однесување, да бидат наши мисионери, да го представуваат универзитетот надвор од нашата држава. Меѓутоа, генерално од разговорите што јас ги имам обавено со студентите кои што се вратија, принципот на едукација е компатибилен, значи ние сме приближно на исто ниво со европските универзитети, освен можеби малку во опремувањето на лабораториите. Технички факултет бара процес, значи не е тоа факултет кој што ќе биде создаден во една година или во една декада. Така што се надевам дека може би и креаторите на образовните политики во државата ќе имаат повеќе сенс на ова прашање и ќе ни овозможат во периодот кој што следи малку во тој поглед да се доопремиме, за да навистина произведеме врвни инженери кои што ќе бидат двигатели на економијата во нашата земја. Сигурен сум дека ги интересира студентите и можностите кои им ќе се нудат за стипендирање. Знам дека УГД доделува одреден број на стипендии. Дали компаниите може би се заинтересирани во овој дел? Да, УГД доделува стипендии и се надевам дека нашите студенти ќе ги искористат тие можности, меѓутоа ги стипендира и државата. Значи, сите студенти кои што имаат над 7,5 просек се носители на државните стипендии, кои што не се мали, и мислам дека им даваат можност за покривање на трошоците за студирање. Исто така и компаниите изразија можност за стипендирање. Дали преку платени пракси, дали преку континуирано покривање на трошоците за студирање, сега сме во фаза на, на преговори и мислам дека во догледно време нема да постои студент од повисоките години, втора, трета и четврта година на студии, кој што нема да биде, да биде стипендиран. Генерално, како според вас е интересот на пазарот на труд во Македонија за овој тип на кадри? Спомнавме за системи за автоматско управување, меѓутоа и за обновливи извори на енергија. Каков е пазарот на труд? Реков и пак ќе повторам, нашите инженери, не постои инженер кој што не е вработен. Во разговорите со еден од главните менеджери на компанија во близината на Штип, добив прашање дали можете да ни произведете 1000 инженери за 5 години, за да ние ја планираме следната инвестиција во Македонија.
Не знам колку ќе бидеме во можност да го обезбедиме тој кадар, меѓутоа токму во тоа барање произлезе и идејата и ние да побараме нешто од компаниите, да ни овозможат убави услови за реализација на праксата, за можеби донација во опрема, за да можеме да ги следиме светските трендови и да им овозможиме таков кадар. Заради тоа, од особена важност е младите генерации, оние кои што сега се во фаза на избирање на идната професија, да знаат дека доколку се определат да студираат електротехнички факултет, веднаш ќе бидат вработени. Можеби периодот кој што ќе го поминат кај нас ќе бара малку повеќе ангажман од нивна страна, затоа што студирањето електротехника и технички факултет генерално е тежок процес, меѓутоа ние сме тука да им помогнеме. Деганки, ви благодарам за разговорот и посакувам многу успех. Благодарам и на вас и се гледаме во некоја друга прилика да ги представиме успесите на нашиот факултет.